Гуските и нивното значење кај ромите. Поради големата легенда која со генерации се пренесува меѓу самите роми, гуската има големо значење. Легенда. Во легендата се зборува дека ромите во давношно минато кога бегале од теророт, наишли на голема вода и единствено решение им било да го претливаат морето. Но бидејќи поголемиот дел од нив биле жени, деца и стари, кога влегле во водата имало опасности да се уданат. Тогаш Господ Бог, за да ги спаси, ги пратил гуски за да ги извадат до копно. Поради таа случка и милост на Бога, секоја година ромите ја слават Василица како свој традиционален празник. На тој ден тие искажуваат голема почит кон гуските и кон Бога. Вообичаено кај ромите секоја година на 12 јануари да се колат гуски и во периодот до 14 јануари во нивниот дом да не влегува никој што не е член на семејството. Кај ромите многу често се среќава верувањето дека од жртвите што се принесуваат при некои традиционални обреди треба да се извадат и да се изедат за среќа што некогаш во минатото ја имале ромите да остане кај нив. Потоа се прави закуска која се составена само од срцето и црниот дроб на гуска. Парезна гуска да се храни, како да се храни, што бара во текот како нега. Како нега, да е повеќе со вода, се храни со пшенка. Јас сум 5 години. Како ги чувам? Спомнавте дека ги чувате и за борби. Како вид на борби имаат? Што доколку изгубиш, што доколку победи гуската? Не, тоа е спорски, без разлика тепа победи. Нема врска тоа, не се кладиме, не се касат, не се прават крвови како во кучињата. Значи, онака борба, кој појаки од тепа, ослаби од бега. Дали после борбата они се болни? Не. Има некоја најсилна, тоа посебно. Па има посебно. Човека што